Се враќаат дивите продавачи по тротоарите околу градскиот пазар во Штип. Појава која освен естетска има и законска бариера, бидејќи согласно правилникот на работната единица Градски пазар, продажбата на пазарните вишоци се врши единствено во кругот на градскиот пазар. За таа цел во оградениот дел постои потребната инфраструктура која е доволна да ги прими сите заинтересирани трговци и производители. Имаме околу 70 продажни места на располагање, така да сме спремни за уште поголема понуда на пазарот да ги сместиме продавачите. Меѓутоа, не сите ги почитуваат овие правила. Луѓето што имаат закупено тезги кај нас, се жалат и кај нас, али ние сме немоќни за таа работа. Ги известивме надлежните за проблемот, па треба да постапат. Ево, на пример, паркингот е направен, тезги, диви продавачи, кои што ги викаме ние, со загрозен сообраќајот, и паркингот, и под паркингот, улицата Судиска, меѓу продавниците, така да е загрозена и безбедноста на пешаците и на возачите. Ваквата продажба им создава нелојална конкуренција на оние кои за закупот на тезгите имаат одредени давачки. Не е во ред. Не е воопшто. Тоа треба да се заинтересираат надлежните органи, затоа што тука се плаќаат давачки, надвор тие ми одзимат ги работите. Да, муштериите ги одзимат. Прометот е намален катастрофа, 90% е намален од ланскиот. Поради ова се поставува прашањето дали и кој може да истави крај на ваквата појава. Надлежните органи, еве, се знае кој е за сообраќајот и за дивите продавачи.